Телото е оно привлекување на себе си, кон себе си. Како што нашето одење е само определена пречка на нашето паѓање, така животот на нашето тело е само непрекинато опирање на смртта, едно вечно одлагање. Човекот кој паѓа, мечта е за своето тело што паѓа, мечта е за моето тело кое паѓа, длабоко, во тврдата стапка. Без моето тело кое паѓа, просторот останува беден. Тоа тело е чистиот крај на се започнато, тоа е последната црта на мојот добар карактер. Тоа е последното кое сакам да го кажам. Да паднам со своето тело е последното што ќе го направам. Телото што паѓа е чиста есенција. Не може да биде копирано, не може да биде заменето. Го одбирам затоа што ме мами, го одбирам затоа што не можам да го поднесам. Тоа е халуциогенна, експлозивна сигурност. Најубаво е моето тело кога паѓа. Најсреќно е моето тело кога паѓа. Падот на моето тело секогаш ме тера да барам повисоки места, места кои би ми дале долго враќање назад. Од тоа имам потреба. Телото кое се враќа е полно со паметта на враќањето. Кога моето тело паѓа, не ја враќа повторно истата функција за која е создадено. Кога сумувам за паѓањето, излегувам од тенкиот одрезок на времето кое го пополнувам со своето постоење. Никој не може да ми го одземе моето тело што паѓа. Никој не може да падне, никој не може да се враќа. Можеме само да тргнеме, да спинеме, да се одмориме, но никој не може да се врати. Тоа тело е апче за сон, полно со светли слики. Ми дава да мислам за светоста на безтелесност. Телото кое паѓа е перфектното тело. Телото што паѓа е совршен лик на човек. Тоа е крајниот израз на тоа што никогаш нема да те изневери. Телото што паѓа е отворено пространство. Поточно тоа е пространството. Телото ми е секогаш подготвено за притегнување кон неизбежното во едно движење, во едно паѓање, во едно раздвојување, едно распрскување. Телото што паѓа од страсно, поточно, тоа е страсно, телото ми се чувствува во едно движење, во едно паѓање, во едно раздвојување, едно распрскнување.